Прес 19. Информативен магазин. Прес 19. Добро вечер. Во собранието денеска требаше, но за 2 јули се одложи седницата посветена на пратенички прашања. Неофицијално, поради инсистирањето на опозицијата да се почитува деловникот, според кој последниот четврток од месецот е терминот за вакви седници. Дополнително, ВМРО-ДПМН се уште не соопшти како натаму ќе действува во парламентот, кој во наредната недела е домаќин на 2 значајни меѓународни конференции во кои е предвидено активно учество на опозицијата. Мира Костич. В понеделник во собранието ќе се одржи 3-дневен годишен состанок на представниците на комисиите за одбрана и безбедност од парламентите на земјите од Југоисточна Европа во содејство со Центарот за безбедносна соработка. Конференцијата ќе се фокусира на современите безбедносни предизвици во Југоисточна Европа, зголемување на нетрадиционалните мисии на војската и добрите практики на парламентарниот надзор над одбранбениот и безбедносниот сектор. Најавено е учество на повеќе од 30 парламентарци, членови на комисиите за одбрана и повеќе од 20 државни службеници од регионот на Југоисточна Европа, како и поголем број експерти, амбасадори и представници на меѓународни заедници ангажирани во овие прашања. Конференцијата со поздравни обраќања ќе отворат председателот на комисијата Хари Локвенец, спикерот Ала Џафери, директорот на Центарот за безбедносна соработка Хајдар Берг и министерката Радмила Шекеринска. В среда пак во собранието ќе се одржи 98-миот Росрод семинар на парламентарното собрание на НАТО, посветен на евроатлантската интеграција на Западен Балкан. На овој исто така 3-дневен настан учесниците ќе ги поздрават Илија Димовски, шеф на делегацијата на собранието на Македонија во парламентарното собрание на НАТО, спикерот Ала Џафери Паоло Али, председател на парламентарното собрание на НАТО, швајцарската амбасадорка Сибил Сутер Тејада и премиерот Зоран Заев. Клучни напомени ќе даде Джеймс Пердју, поранешен американски специјален пратеник на Балканот и заменик помошник на генералниот секретар на НАТО, а на семинарот има 8 сесии. Меѓу другото ќе се дебатира за јакнење и владење на правото, борба против корупцијата, добрососедските односи, миграцијската криза, меѓуетничките односи и медиумите. И кога станува збор за медиумите, реформските закони се уште заглавени во матичната комисија поради испротеставените ставови на мнозинството и опозицијата. Нема информации ни кога ќе заседава комисијата за избор и именувања, која по завршениот конкурс од 30 пријавени треба да селектира 7 членови на новата државна изборна комисија. Денеска требаше, но за 2 јули се одложи парламентарната седница за пратенички прашања, без официјално објаснување. Неофицијално причина се забелешките на опозицијата, која рече дека е спротивно на деловникот ваквата седница да се одржува една недела порано, без оглед на службената зафатеност на премиерот и дел од министрите, но и се уште недефинираното на тамошно действување на пратениците на ВМРО-ДПМН. Како што е познато, тие напуштија седницата на која се ратификува договорот со Грција и информираа дека партиските органи ќе решат за натамошните чекори. По ратификацијата на договорот со Грција на вчерашната собраниска седница, на која не присуствуваа пратениците од опозицијата, и по постојаните протести на граѓаните пред законодавниот дом, реакции на правните експерти. Суздана Калчева. Професорот Димитар Апасиев, кој е дел од раководството на Левица, веќе најави дека пред Уставниот суд на Македонија ќе поведе иницијатива за проверка на уставноста на законот за ратификација на договорот меѓу Македонија и Грција за името. Уставниот суд еднаш веќе ја оценувал уставноста на меѓународен договор, имено во 2002 година. Судот го поништи токму меѓународниот договор со Грција околу ОКТА. Тогаш уставните судии пресудија дека билатералниот договор за нафтоводот на ОКТА, подпишан во 1999 година меѓу македонската и грчката влада, бил неуставен. Договорот склучен на 17 јуни 2018 година кај Преспанско езеро, така наречен историски, не е склучен во име на Република Македонија. Тој договор е склучен, како што стои во неговиот текст, меѓу Грчката република и некоја втора страна за која не е наведено име, туку е опишена со број и датум на актите, смета поранешната судијка на Врховниот суд Милојка Калкашлиева. Таа појаснува дека според Уставот, меѓународните договори во име на Република Македонија ги склучува председателот на Република Македонија, може и владата, но само кога тој е определено со закон. Министер пак и министер за надворешни работи воопшто не може во име на Република Македонија да настапи како договорна страна во склучување меѓународен договор.
Оттука, според поранешната судијка Калкашлиева, Преспанскиот договор не може да создава обврски за Македонија, како поради фактот што не е наведено името на државата Република Македонија како договорна страна, така и поради фактот што министерот за надворешни работи се потпишал на тој договор како овластен представник на втората страна. Владата не можела да му даде овластување на министерот за потпишување таков договор, затоа што и владата не е надлежна да склучи договор за промена на името на државата. Содржината на Преспанскиот договор не личи на договор, туку на еднострано дадени наредби од првата страна што мора да направи втората страна, на која се диктира и постапка за измена на уставот. Не може уставот на Република Македонија да се менува по диктат на друга држава. Уставот на Македонија содржи одредби со кои е уредено прашањето за измени на уставот. Според тие одредби, предлог за пристапување кон измени на уставот може да поднесат председателот на републиката, владата, најмалку 30 пратеници или 150.000 граѓани. Но со предлогот не почнува постапката за измени на уставот. Туку за да почне постапка за уставни измени, уставот предвидува Собранието на Република Македонија да донесе одлука за пристапување кон измена на уставот, а таа одлука се донесува со двотретинско мнозинство од вкупниот број пратеници. Зарем вреди за датум за пристапни преговори со Европската Унија и за зачленување во НАТО, кои се толку неизвестни, да се бара од Република Македонија и од македонскиот народ самоуништување како држава и како народ. А со тоа, Преспанскиот договор, токму тоа се бара од нас, да не го дозволиме тоа, пишува поранешната судијка на Врховниот суд Калкашлиева. Заев го брише македонскиот идентитет од химната, учебниците, традицијата и културата. Овој така наречен договор е акт на чистење на целата нација и ова е срамен договор, изјави портпаролот на ВМРО ДПМН Наум Стојлковски. Прво Зоран Заев прифати, а неговите пратеници изгласаа дека именката Македонија ќе биде избришана во уставот. Второ, Зоран Заев прифати, а потоа неговите пратеници изгласаа дека се забранува секаква употреба на придавката македонска, македонско, македонски во сите форми, од сите институции кои што имаат изданија и кои што добиваат пари од државата. Па како Зоране Заев го заштити идентитетот? Смее ли државата да издаде учебник во кој што ќе пишува Македонија? Зашто ќе учат децата? Ке смеат ли децата, а воедно и сите граѓани, да ја испеат химната денес над Македонија се раѓа? Смее ли ансамблот Танец, ако не знаеш, Зоран е создаден со одредба на македонската влада, да изигра македонско оро и дома и во странство? Зоране Заев, сам или кој наместо тебе ќе го корне македонското сонце од јавните површини следните 6 месеци, онака како што си прифатил во членот 8? На конференцијата во организација на Паневропското движење, на која учествува експерти за миграција и азил, искажено предупредување дека се уште постои ризик од мигрантска криза, но и јасна порака дека Македонија има капацитет за трансфер и краток престој на мигранти. Петар Серафимовски. Македонија има капацитет само за трансфер или за краток престој на мигранти на својата територија. Овој став уште еднаш го потенцира министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој дополни дека исклучително важно е заеднички да се координираат активностите за менаџирање. Миграцијската криза со сите своји импликации јасно ни покажа дека секакво солирање, секаков обид за некакви индивидуални решенија е осуден на неуспех. Затоа мора да имаме координирана акција и Македонија, уште еднаш сакам да го повторам ставот, има можности за краткотрајни прифатни центри во било каков обем на мигрантска криза и ништо повеќе од тоа. Според Андреј Лепавцов, генерален секретар на Паневропското движење, Македонија мора да биде подготвена и покрај постигнатиот успех во 2015-та, особено што земите конзументи на мигранти се веќе заситени. Ако успешно сме се справиле со кризата во 2015 и 2016 година, не значи дека треба да останеме неподготвени и да се справиме со феноменот на бегалците во услови на заситување на капацитетите на прием на клучните држави во Европската Унија и заострување на регулативите за азил во самата Европска Унија. Ако сега како Република Македонија сме неатрактивни за економските мигранти, не значи дека и во иднина нема тоа да биде случај.
Географската положба исто така не ни оди во прилог, бидејќи се наоѓаме помеѓу изворот и реципиентот, а реципиентот е веќе полн. Амбасадорот Блер им река толкува дека тројното зголемување на буџетот на ЕУ за менаџирање на мигранти упатува на продолжување на кризата. Ризикот не е надминат ако оваа сирийска војна продолжува и понатаму. Дека со бегалската криза ЕУ ќе се соочи со во наредните години, се гледа од неколку пати зголемениот буџет за миграција, каде се предвидуваат 34 милиарди евра или тројно повеќе од постоечкиот буџет од 13 милиарди евра. Според оваа проекција на Брисел се очекува зајакнување на капацитетот на Frontex преку распоредување на постојана мисија од околу 10.000 гранични чувари, така наречени Border Guards. Инаку амбасадорот река во дел од своите заклучоци потенцира и дека Македонија треба да биде подготвена и за конзумирање на европските пари наменети за мигранти и бегалци. 320 милиони евра ќе се инвестираат во изградба и реконструкција на патната мрежа на истокот од земјава, а законот за легализација на дивоградби ќе важи само до крајот на оваа година и нема да има нови рокови, истакна министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски при работната посета на Штип. Елизабета Демировска. Законот за легализација на дивоградби донесен во 2011 година ќе важи само до крајот на оваа година. Наредната година Министерството не планира никакви нови рокови на законот за легализација, затоа што е можна негова злоупотреба, рече министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски. Едниот рок за поднесување на барање истекува на 30 јуни оваа година, а за оние кои никогаш немаат поднесено барање за легализација на одредени објекти, рокот истекува на 31 декември оваа година. Во Македонија досега се издадени околу 200.000 решенија за легализација на бесправно изградени објекти. Сугаревски истакна дека околу Штип во наредниот период е предвидено да бидат вложени 320 милиони евра за подобрување на инфраструктурата. Интензивно се работи на автопатот Миладиновци Штип, како и на експресните магистрални патишта Штип Радовиш и Штип Кочани. Со изградбата на овие патишта и автопатот ќе се направи сериозно подобрување на патната инфраструктура во овој регион, потенцира Сугаревски. За да не се шири паника меѓу граѓаните дека наводно се граделе кампови за мигранти, Сугаревски категорично изјави дека тој не знае дека во Македонија некаде се градат такви кампови или дека ќе се градат. Прилепската регионална стопанска комора ќе им помогне на компаниите од регионот правилно да аплицираат за финансиска поддршка од државата во инвестирањето. Денеска пред стопанствениците од регионот беа представени владините мерки од Законот за финансиска поддршка, како и мерките на Фондот за иновации за малите и средните компании. Елизабета Митреска. Компаниите во Прилепскиот регион се главно извозно ориентирани и добро етаблирани во македонските стопански текови. Регионалната стопанска комора ги поздравува владините мерки кои ги стимулираат инвестициите и на странските подеднакво и на домашните компании. Асоциацијата ќе им помогне на стопанските субјекти да аплицираат за државното субвенционирање и за изготвување бизнис планови преку посебна комисија, рече Ирена Јакимовска, преседател на Прилепската регионална стопанска комора, при денешната презентација на владините мерки од третиот столб за финансиска поддршка на инвестирањето пред прилепските стопанственици. Ја поддржуваме сите мерки кои што владата со регулатива ги донесе во однос на делот на стимулирање, поготово на инвестициите и преди се стимулирање на извозните компании. Формираме и работна група која што ќе му помогне на членките несебично да можат да допрат до тие субвенции. Подеднаква е финансиската поддршка за инвестирање и на домашните и на странските компании, уште повеќе на нивното партнерско економско дејствување, заклучуваат од централната и од локалната власт. Неколку сегменти се битни што државата сесавно финансиски ќе ја поддржи и преку Законот за поддршка на инвестициите и преку проектот на Фондот за иновации за малите и средни предпријатија, сметаат Зорица Апостолова, министер без ресор за странски инвестиции, и прилепскиот градоначалник Илија Јовановски. Ќе има поддршка во доменот на нови вработувања, во доменот на извозот, ќе има поддршка во доменот на освојување на нови пазари, на воспоставување на технолошки развојни центри. Посебно внимание може да се задржи на соработката, поддршката за соработка на домашни компании со странските компании како нивни партнери. Инвестирање во собствените
домашни компании кои што живот значат посебно за малите и средни предпријатија. Прилепските стопанственици се заинтересирани за аплицирање за владиното субвенционирање на инвестирањето. 86% од вработувањата во институциите пред изборите се службеници, додека 94% од вработувањата по изборите се директори. Покажуваат истражувањата процедурите на вработување во администрацијата на централно и локално ниво по изборите на платформата на граѓански организации за борба против корупција. Билјана Таневска. Пред избори се вработуваат службеници, по избори директори. Кај граѓаните постојат два главни феномени во перцепцијата за процесот на вработување во администрацијата. Прво е чувство на безизлезност и незадоволство од партиски вработување и непотизам во администрацијата, а второ е скромна надеж дека работите ќе се подобрат, вели Фани Кимова од Брима Галуп. Незадоволството од партиските вработувања, кои што учесниците сметаат дека широко распространет, независно дали е тоа локалната или државната администрација. Нема доверба во самите институции, сметаат дека дури и да се запазува транспарентноста и останатите процеси, тоа е само една формалност и секогаш се наоѓаат начини како да се манипулира со вработувањата и највише акцентираат дека манипулација се врши на повисок ранг односно со систематизацијата на работни места и места на јавни огласи. Стручност, еднаков пристап и правична застапеност на заедниците се главните точки на кои треба да се фокусира унапредувањето на јавната администрација, вели Билјана Жагор, советник во Министерството за информатичко општество и администрација. Несумнено ќе треба да ја направиме колку што е можно постапката за селекција пообјективна, поотворена, потранспарентна. Ќе ја развиеме колку што е можно пообјективни критериуми. Она што на што особено ќе бидеме фокусирани е создавање на колку што е можно покомпетентни, постручни комисии со членови кои што имаат интегритет и знаење во себе да направат просудба за тоа кој е најдобриот кандидат во конкретна постапка на отворена надпреверна селекција на кандидати. Администрацијата на локално ниво од 2005 година е двојно зголемена, има околу 6000 вработени. Според заменик министерот за локална самоуправа Дејан Павлевски, кај граѓаните постои недоверба поради високиот степен на исполитизираност на јавната администрација. Од особена важност е тоа за нас, како политичари, кои што сме одговорни за состојбите во државата. Значи, ни дава охрабрување да продолжиме по патот по кој што сме тргнале на целосна професионализација на јавната администрација, затоа што само на таков начин може да се оствари јавниот сервис да биде вистински во интерес на граѓаните. Истражувањето е во рамките на проектот Јакниње на платформата на граѓански организации за борба против корупција, поддржан од проект на УСАИД за граѓанско учество. Во наредните денови ќе се склучат 692 договора за корисници на средства за набавка на трактори преку ИПАРД 2 програмата, информира министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Вкупната поддршка за набавка е 5.800.000 евра, од кои 1.400.000 се од национално финансирање, а другите се европски пари. Снежана Трајчева. Со овие средства ќе се олесни работата на земјоделците и ќе се унапреди состојбата на фармерите и на земјоделските стопанства, смета министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Тоа значи зголемено производство и зголемен извоз на домашните земјоделски култури и производи. Вкупната поддршка за набавка на трактори и механизација од ИПАРД 2 е околу 5,8 милиони евра. Од нив 1,4 се од национално финансирање, а над 4,3 милиони евра се од европските средства преку ИПАРД. Со оваа сума ќе бидат опфатени сите оние кои што имаат комплетни апликации и тоа го направивме да биде без рангирање, односно сите апликативни, без да се прават списоци, без да се прави никаква друга селекција, да бидат одобрени. Затоа се вкупно 692.
Вирве Вимпаре од делегацијата на Европската Унија рече дека ова е можност да се искористат истите средства што ќе се користат и кога ќе бидеме членки на Европската Унија. Често слушаме дека апликациите за ИПАРД програмата се многу комплицирани и тешко можат фармерите да аплицираат, но фактот што 1300 фармери ја искористиле оваа програма покажува дека иако се сложени, сепак се искористуваат. Со ИПАРД програмата во периодот од 2014 до 2020 година се проектирани 60 милиони евра, рече Вимпаре. Директорот на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделство и рурален развој Никол Чебабовски рече дека најголем број од средствата ќе бидат наменети за набавка на трактори. Агенцијата во наредниот период ќе потпиши и дополнителни уште 240 договори на оние апликанти кои што ги исполниле исто така без селекција, кои што ги исполниле договорите за земјоделска механизација која не предвидува или не вклучува трактор. Најголем број од апликациите се од Пелагонискиот регион, Вардарскиот, Југоисточниот и Северозападниот, но најмалку апликанти има од Полошкиот регион. Временски извештај. Од управата за хидрометеоролошки работи се јавува дежурниот синоптичар Лена Јовановска. Предпладнето во западните делови преовладуваше променливо облачно време со повремен локален дожд и појава на грмежи. Во југоисточните делови времето беше сончево со мала до умерена облачност, дуваше слаб ветер од западен и југозападен правец. Попладне најпрво во источните делови имаше разбојна нестабилна облачност на повеќе места со пороен дожд и грмежи, особено беа зафатени Беровскиот и Пробиштипскиот регион, Виница и регионот на Крива Паланка. Доцна попладнево нестабилно беше во југоисточните, централните и северозападните делови од земјава, каде имаше пороен дожд проследен со грмежи. Највисоката температура на воздухот денеска се движеше од 21 степен во Лазарево поле, 23 Маврово, 24 се измерени во Охрид, 25 степени во Претор, 26 Тополчани и Берово, 27 степени во Прилеп и Крива Паланка, 28 во Битола, 29 степени се измерени во Виница, 30 во Струмица, Тетово, Штип, 31 во Скопје, 32 во Демиркапија, до 33 степени во Гевгелија. Воздушниот притисок измерен во 17 часот во Скопје изнесуваше 978 хектопаскали и е за 2 мерни единици понизок од просечниот и до крајот на денот ќе има тенденција на понатамошно опаѓање, а релативната влажност на воздухот 42%. До крајот на денот се уште ќе има разбојна нестабилна облачност проследена со локален пороен дожд и грмежи, но со послаб интензитет, особено во југоисточните, централните и северозападните делови од земјава. И во Скопската котлина ќе има услови за локален краткотраен дожд и грмежи. Во вечерните, особено ноќните часови, времето ќе биде стабилно со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер од северозападен правец. Времето утре сончево со мала до умерена облачност и со умерен северозападен ветер. Попладне и кон крајот на денот ќе биде нестабилно со локален пороен дожд, грмежи и засилен ветер, а има услови за појава на ситен град, особено во северните и источните делови. Кон крајот на денот ќе започне да дува засилен северозападен ветер. УВ индексот ќе има вредност 8. Утре утринските температури ќе се движат од 12 до 19, а дневната највисока температура на воздухот ќе биде во интервалот од 25 до 34 степени. Во Скопскиот регион сончево со мала до умерена облачност и со умерен северозападен ветер. Попладне ќе биде нестабилно со локален пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Утринската температура ќе се спушти до 17, а дневната ќе достигне до 30 степен. И во сабота ќе продолжи да дува засилен северен ветер кој ќе предизвика значителен пад на температурата за околу 10 степени. Преку денот, како и во недела, ќе има повремен локален дожд, но без грмежи. Од понеделник и во наредните 2 дена ќе бидеме и под влијание на циклонска активност, која ќе услови облачно и посвежо време со пообилни врнежи од дожд. Наместа се очекува над 50 литри на метар квадратен воден талок. Дневните температури ќе бидат под просекот и ќе се движат во интервалот од 16 до 24 степени. Информативен магазин. Прес 19. Прес 19.
Техничка реализација Орце Ѓорѓиев, уредник и водител Мирче Апостолски. Македонско радио Радиоскопие продукција јуни 2018. Останете натаму со нашата програма и имајте пријатна вечер.